Го слушам Иванов денес на МТВ. Ме прошета низ целиот свет, низ Сирија, регионот. Зборуваше за одговорноста на политичките лидери, зборуваше за одговорноста на белосветските сили. Само не зборуваше за својата одговорност. За најголемото што ја направи во животот свој, со она што го направи вчера. Браво, Сарачини, со помилувањето на криминалците, кои што ни го изедоа животот, нашата сегашност и иднината на идните поколенија. Абе, мамата ми ја има! Po i shoh edhe partitë opozitare shqiptare, të cilat në këtë situatë kur po digjet shteti, vetëm njëra prej tyre apo dy janë këtu, e të tjerët heshtin dhe nuk merren me këtë punë sikur të mos jetë punë e tyre. Kjo është punë edhe e shqiptarëve, ова е работа и на Македонците, и на Србите, на Власите, на Турците, така е! На сите граѓани на Македонија. Така е, Сарачини! Тие пари се наши пари. Овие институции се наши институции. Така е! Тие луѓе мора да одговараат. Точно, Сарачини! И никој не смее да ги спаси од одговорноста. У затвор, па после избори! Прво у затвор, па избори! Bashkëqytetarë të nderuar, почитувани сограѓани, исто сакам околу полицијава да споменам дека вчера беа повредени двајца новинари и уште еден малце полесно. Сакам да кажам дека истава оваа полиција, не целата, туку нејзини некои припадници, се однесуваат како бесни кучиња. Така е! Доаѓајќи навака им довикуваа на луѓе, сниматели: „Не снимај, не снимај.“ И дека се однесуваат како да живеат во Танзанија, а не во Македонија. Така е! Да разберете, почитувани полицајци, или џандари, како што ве викаат во меѓусебните разговори вашите некогашни претпоставени, а можеби и сегашни претпоставени, дека вие сте се заколнале на Уставот на Република Македонија и на овие граѓани, а не на Ѓорѓе Иванов, не на Никола Груевски, не на Гордана Јанкуловска, не на Сашо Мијалков, туку на овие граѓани. И затоа добро размислете, уште еднаш ќе ви кажам, повеќе пати сме се виделе на овие барикади. Дали ќе ги држите овие луѓето кои што го утепаа Мартин Мешковски? Луѓето кои што инсценираа убиства насекаде низ Македонија. Луѓето кои што се кријат зад Монструм, зад Куманово и зад сета таа беда на тие гнасни души кои што го заробуваат народот на Македонија. Срам да ви е, полицајци! Срам да ви е! Какви полицајци?